Групата на угостителски работници е тимот кој што го освои првото место на одиграните спортски игри во мал футбол, кои во изминатите месец и пол се игра во салата Македонски бранители во Берово. Во еден од највозбудливите натревари кој решаваше кој ќе биде прв на овие игри, угостителски работници и екипата на Банки пошти бензински пумпи одиграа 1:1. Двете екипи ја покажаа својата супериорност и непоразеност во досегашните кола со по 9 победи и ниту еден пораз. Тимот на угостители заврши прв само заради подобрата гол разлика од 1 гол пред екипата на Банки пошти бензински пумпи. Третото место на овие игри го освои екипата на Општина Берово и ПСШ Малешево со победата од 2:0 над екипата на Фагос од Пехчево. Инаку за првопласираните три екипи, Општината Берово, која беше организатор на турнирот, им додели пехари и дипломи, додека дипломи и медали беа доделени и на најдобриот стрелец Александар Мишовски од екипата на Банки пошти и бензински пумпи, најдобриот играч Дејан Аврамски од екипата на угостителски работници, како и најдобриот голман Александар Боболински од екипата на Банки пошти и бензински пумпи. Исто така медал и диплома доби ветеран од нови игри Жико Милошевски, кој што се натпреваруваше во екипата на ЈПКР услуга од Берово. Освен дипломи и медали, благодарници за учество на спортските игри во мал футбол 2016 во Берово добија и сите екипи кои беа дел од турнирот оваа година.